Azeroth, nema niko. Otvori. Nema niko i ovdje, čekaj. Otvori. Neka se javi Moreter. Otvori. Gospodju Janeva. Kako se čučuvate, gospodju Janeva? Вака неславно заврши бајката наречена СЈО. Специјалното јавно обвинителство денеска и официјално стане историја. Надежта за правда кај владачката СДСМ заврши неславно. Катица Јанева, која пред 4 години за многумина беше херој, сега заврши со 7-годишна казна затвор поради злоупотреба на својата позиција токму во СЈО. А како почнува обвинителство, како резултат на политички договор меѓу тогаш владачката ВМРО-ДПМНЕ и опозициската СДСМ, актуелната власт во 2016 година СЈО го користеше во кампањата за предвремените парламентарни избори. Голем број на поддржувачи на СДСМ секој ден беа на улиците во 18 часот во знак на поддршка за Катица Јанева, Фатиме Фетај и Ленче Ристовска. Од ден во ден, митот за така наречените Чарлиеви ангели стануваше се поголем и поголем. Сите порти за нив беа секаде отворени, без разлика дали е во или надвор од работно време. Главни стане и во судот, секојдневно имаше по неколку рочишта за нивните предмети. Презумцијата на невиност за обвинителите од СЈО не важеше, имиња на осомничените беа откривани уште во предистрага, и тоа и на повеќе од сочни и театрални пресконференции. Нека лежи ѓубрето. Ајде сега нека лае против шефот. Пичка ти материна. Ти дојде моментот. Јанева и незиното СЈО беа на сите закони, имаа голема поддршка и од меѓународниот фактор, власта на СДСМ, невладени организации. Ваквата ситуација ја даде моќ на Јанева, која се чувствуваше недопирлива. Не може да ме сменат мене, како мислите да ме сменат со законот? Митот за Чарлиевите ангели од зградата на Рузвелтова повеќе не беше како на стартот. Граѓаните почнаа да губат довербата, а клиничката смрт на СЈО дојде на 21 август, кога беше уапсена Катица Јанева. Во текот на судскиот процес за рекет, зашто Јанева доби 7 години затвор, беа откриени многу пикантерии за работата на СЈО, а една од нив и дека ово обвинителство било користено за оценување на пратеници да гласаат за уставните измени со кои се промени името на Македонија. ВМРО-ДПМНЕ уште на стартот велеше дека целта на ова институција е прогон на политичките неистомисленици на СДСМ. На денот кога СЈО и официјално замина во историјата, од трите се огласија двете кои се на слобода. Ленче Ристовска вели, горшлив е вкусот на разделбата и сите неостварени планови. Последниот работен ден го опиша како горшливо сладок. Фатиме Фетај пак вели, дека состапувањето на сила со новиот закон, ниту борбата за правда застанува, ниту животот застанува. Со згаснувањето на СЈО, од денеска на сила стапува новиот закон за јавно обвинителство, со кој е предвидено основното јавно обвинителство да ги преземе и продолжи постапките од обвинителството на Јанева, која наместо херој заврши на столбот на срамот. Судот, обвинителка Катица Јанева за кривичното дело, злоупотреба на службената положба и овластување, ја осудува на казна затвор во трајање од 7 години.